Социјалниот дијалог не функционира и е само една маска за да се претстави дека нешто се случува, но не се случува ништо во реалниот сектор. Без притисок од наша страна не може да дојдеме до никакви права кои ни се загарантирани со закон. Ова беше констатацијата на Конфедерацијата на синдикати од страна на денешната национална конференција за правата на работниците. На новинарско прашање дали очекуваат некакви подобрувања со новите измени во Законот за работни односи, тој истакна дека гледаат оти нема ништо од законот. Тој додаде дека ова е само една празна дебата во која властите се обидуваат да кажат дека има социјален дијалог и дека се случуваат некакви промени во делот на работничките права. Ралфовски посочи дека во 2027-та, доколку немаат разбирање од страна на власта, тие како синдикат ќе продолжуваат со одржување на протести и штрајкови за да ги добијат работничките права загарантирани со закон. Универзитетскиот професор Лазар Јовевски во обраќањето на конференцијата посочи дека практичната имплементација и примената, надзорот на контролата и јакнењето на свеста и кај работодавачите и кај вработените во однос на суштинското прашање за кое што се однесува на примената на правата од работен однос предвидени во Законот за работни односи и во останатите закони кои се однесуваат на овој сектор се суштински предизвик за нашето општество и за нашиот трудово правен систем.